Сибела Мамудовска, најдобра меѓу најелитните на Битолскиот универзитет, следена од кадровските сектори во неколку компании. Најпрво се вработила во една од банкарските филијали, но својата професионална кариера ја надоградува. Амбициозната ромка раскажува за нејзините предизвици, за македонското образование, за патот до успехот, трасиран во својот живот. Нејзините искажувања во наредните неколку минути. Неодамна бев добитничка на наградата за најдобар студент на ниво на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола заради најдобар просек, што за мене навистина поттик и понатаму да продолжам да се надоградувам, така што сега сум на завршен стадиум на постдипломски студии на истоимениот универзитет, што секако за да се стигне до тој успех за мене имаше бројни непроспиени ноќи и многу вложен труд за да секако се биде се добие таа титула најдобар студент. За мене можам да кажам дека полесно го изодив тој пат за да најдам вработување, затоа што претходно бев 2 години практикант во Стопанска банка АД Скопје во филијалата во Битола. И сметам дека тоа беше олеснителна околност за мене за полесно да се вработам во истоимената банка, затоа што ги увидува моите компетенции за да го заменам, мислам, да се вработам на работно место во истоимената банка. Секако инаку предизвиците се постојат, особено како припадник на ромската етничка заедница, доколку сакате да се вработите, секако постојат низа предрасуди и стереотипи, но секако јас не се соочив со таков проблем. Мене лично ми е сатисфакција да се надоградувам себе си и да продолжам со своето образование. И секако по моите додипломски студии, продолжив со постдипломски студии на истоимениот универзитет, како што напоменав, на студиската програма Банкарство. И во моментов сум на завршен стадиум. Пред да се запишам на економскиот факултет, работев на тоа да студирам на правен факултет во Германија, па од тука се и моите познавања на германскиот јазик. Меѓутоа, во меѓувреме сватев дека повеќе ме привлекува економијата и може би тоа, таа желба за понатаму да се работи со бројки и пресметки и бројна документација и администрација беа пресудни да го изберам економскиот факултет во Прилеп. Одлука за која што навистина во ниједен момент не жалам, затоа што искуството и соработката со професорите беа и се уште се безпрекорни, затоа топло го препорачувам економскиот факултет во Прилеп на сите идни студенти. Тоа што се надоградува во оваа држава и во текот на студиите имав поддршка од бројни организации и поединци, секако беа пресудни за да останам во оваа држава и да го дадам својот придонес. Едноставно сметам дека на некој начин чувствувам должност дека треба на некој начин да и вратам на државата во која што се градев. Затоа што тука ми е се познато, тука се родив, израснав и сметам дека може и тука да се пронајдат можности, како што јас веќе и пронајдов. Јас како личност сум постојано како да сум во некоја конкуренција со самата себе си. Постојано сакам да се надоградувам, затоа што она што претходно сум го постигнала, сметам дека не е доволно и целам кон некои повисоки достигнувања. Да, предизвици постојат, особено кога сте припадник на некој од помалите етнички заедници, особено кога треба да се вработите, бидејќи јас сум се соочила со истото прашање, со истиот страв, што ако наместо на моите компетенции се фокусираат на тоа што сум припадничка на ромската етничка заедница и не го добијам она работно место за кое што сум се изборила, сум се потрудила да се надоградам и она работно место кое што го заслужувам, но сепак
можам да кажам за среќа јас немав такво искуство и досега не сум се почувствувала дискриминирана, не сум ја почувствувала директно таа дискриминација на своја кожа. Во секој град има можности, не значи дека Прилеп е мало градче и не постојат можности, или пак Битола е помало градче од Скопје и не постојат можности да се најде вработување. Јас сум се потрудила и сум се вработила во банкарски сектор во Битола. Сепак сметам дека и во помалите градчиња постојат можности за да се најде работа и да се вработите. На крајот од овој издание на ТВ магазинот Трелинг. Во четвртокот на 23 октомври е одбележан денот на револуционерната борба во Македонија. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е со една порака и иницијатива. Ајде да се обединиме и заеднички да носиме одлуки за еднината, бидејќи другата тковина немаме. Може би и ова е знак дека Мицковски сака да ја сподели одговорноста да се обезбеди политички консензус за важните одлуки што ќе мора да ги носи. Премиерот со јавен повик до МАНУ и университетската заедница. На македонските прашања му се потребни многу енергија и визија, сеопфатен проект и стратегија за државата до 2050 година. Повика Христијан Мицковски. Инаку во МАНУ и на университетите има најмалку стотина сериозно изработени стратегии за јазикот, името, демографскиот развој, рударството, енергетика. Но кој воопшто читал и применува? Дали воопшто премиерот заборавил или пак не знае? Дека сепак во државата се работат стратегии. Но колку тие се применуваат во секојдневието и за перспективата и иднината на оваа држава. Следевте Трилинг, довидување до идниот петок во исто време.